Новата Телман Боланта ја запослушуваме сега и веднаш на фреквенција на Телма Телевизија. Веќе откривме пред некои часи токму на фреквенцијата на Телма Телевизија дека имаме повторно убаво едукативно дружење. Во текот на минатата сезона имавме, мислам дека, две медицински остварувања всушност во втора, трета сезона на Телман Боланта. Многу ми е драго дека повторно ова утре имаме представник, прекрасна дама, експерт како специјалист интернист токму од здравствена установа Атикор, нашата почитувана прекрасна доктор Маја Шушлевска Павковска по празничниот период повторно во Телман Боланта. Добро ми дојдовте, доктор Маја. Добро ве најдов. Ве прашав за камерите, меѓутоа имавте ли прилика и време малку да се одморите? Велиме дека енергетски се исцрпуваме понекогаш. Да, многу годишните празници и божикните празници ги скористив како можност за малку летаргија. Летаргија? Или хибернација што се вели. Да. Малку како мечките што имаат зимски сон, ние малку покусо, меѓутоа мислам дека необходно е. Да, јас ја користам често таа асоциација. Така? Се повикувам на мечките на тие природни процеси во природата. Јасно, иста фреквенција сме си. Како е во Атикор? Добро. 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 Успешна година за себе? Да. Да, можам да кажам дека е успешна и се надеваме дека следнава ќе биде уште поуспешна. Верувам дека ќе биде, бидејќи познавајќи ве вас и ентузијазмот и секако помагањето кон пациентите, верувам дека ќе бидете тука и меѓу другото драго мора да признам дека ги искористивте овие утрински минути да бидете тука со телевизиските пациенти и нашите гледачи на Телман Боланта. Досега остваривме неколку интересни теми, меѓутоа телефонски додека вчера разговаравме, вие ми велите срцева слабост нека биде марко темата, бидејќи тоа е една општа тема на која што ќе може да разговараме и да се едуцираме ние и секако гледачите. Повторно ќе кажеме дека за некое време ќе можеме да ги отвориме телефонските линии па да говориме конкретно, бидејќи велите срцевата слабост генерално или кардиоваскуларните заболувања се горе доле повторно теми на кои што може да се лаборирана тема и да се да. Избори. За жал, кардиоваскуларните теми се нашата реалност, наше секојдневие и потребно е уште од рани години луѓето да се информираат околу ризиците за стекнување со кардиоваскуларни заболувања, бидејќи во голем број од случаите тие настануваат постепено. Етапно се прогресира. Етапно, бидејќи ризиците за нив се многу губрени, особено во денешниот начин, така наречениот нели лайфстајл кој што го применуваат голем процент од луѓето, изложени сме на доста стрес, малку време за релаксираност, физичка активност, вообичаено сме во некоја трка, постојат нарушување во начинот на исхраната, во бројот на сати кои... Се е на залчиње, на брзање. Да, се е во трчање. Се е во трчање и постои еден нарушен контакт на луѓето самите со себе. Особено малку време за одмарање, за поминување квалитетно време сам со себе или со своите близки, време во кое ги полниме нашите батерии. Дури се навикнахме на таква хиперактивност да кога повеќе од 24 часа седиме во 4 зида и баш како што споминавме летаргично понекогаш човек да се почувствува, не можеме да го издржиме токму поради тоа темпо. Веќе не е ни генерации нови кои што доаѓаат, тие кои што се адаптираат да речеме со овој брз начин на живот, туку веќе и они од минатиот век кои што сме. Апсолутно ги имаме тие. Да, еве како една информација за споредба, во 19-тиот век просечната должина на сонот траела 9 часа. Тоа е нешто што е моје вообичаено прашање кога доаѓаат пациентите. Да, денес, нели во денешно време 6 часа се како. Па добро, еве јас малку повеќе барам на пациентите да спијат околу 7 часа, бидејќи квалитетниот сон, должината на сонот, одмарањето, време во кое мозокот ги чисти токсините, срцето исто така ја рационализира својата работа, одмара. Е нешто што ретко кој од луѓето кои доаѓаат во нашата ординација може да се пофала дека го имаат квалитетен сон од 7 часови. Веројатно и стресот, за жал, некогаш додатокот на нервоза која што е емоциите кои што ги имаме си дополнителни индикации се прават. Да. Тоа е исто така нешто што често го среќавам во мојата секојдневна пракса. Да луѓето имаат проблем да се отпуштат и да влезат во раната фаза на заспивање, меѓутоа често пати се случува и да имаат неквалитетен сон, да не може да остварат лабочина на спиењето. Да, инсомнијата стана второ јасна секој од нас. Да, верувам дека тоа е резултат на еден неквалитетен ден, ден во трка, под притисок, во текот на кој нема еден час за човек да се опушти или да ги наполни батериите
и тоа така влегува во навика, по автоматизам, па дури кога одиме на одмор, се случува да првите неколку дена не можеме да фатиме таа фреквенција на успореност. Јасно, бидејќи сме навикнати на градската фреквенција и брзањето во урбаната заедница. Верувам дека особено фокус и внимание тематиката со загадувањето на воздухот една од најголемите проблеми што кои што се случуваме, меѓутоа верувам дека и тоа е и тоа како една индикација за конкретно срцева слабост, меѓутоа еве да дефинираме на самиот почеток да им појасниме за гледачите што всушност по дефиниција би значила и срцевата слабост, дали е сериозна состојба на секако. Секако, значи таа е рамо до рамо во однос на честотата со малигните заболувања со канцерот и од тука можеме да извлечеме заклучок што значи прогнозата за срцева слабост. Срцева слабост би објаснила што значи првенствено доколку ја дефинираме работата на срцето. Срцето е мускулна пумпа која се состои од две комори, две предкомори, чија функција е да обезбедува континуиран проток за да ги обезбеди побарувачките на системите, на органите во организмот. При тоа имаме системска и пулмонална циркулација. Системската е исхраната на целиот организам, а пулмоналната циркулација обезбедува прочистување на крвта, размена на гасови, јаглерод диоксид кој е искористениот, продукт од метаболизмот во ткивата и избогатување со кислород кој повторно се враќа во системската циркулација. Кога се случува да срцето ја губи оваа способност да ги задоволи побарувачките на периферните ткива, тој така наречен димант, и не обезбедува адекватен притисок во системската циркулација или во пулмоналната циркулација, во тој случај зборуваме дека настанува срцева слабост. Мускулот на срцето не обезбедува таков контрактилитет, срцето е проширено или во дадени случаи имаме состојба на круто срце, значи не мора да оди по круто срце, срце кое има намалена комплианса, значи доколку прима поголем доток на крв, тоа не може да ја прими таа крв, бидејќи е нерастегливо. Тоа се случува во одредени состојби, кај диабет, кај системски одредени заболувања. Со некои други симптоми заболувања кои што може ги имаат. Да, значи нешто што постепено ја нарушува еластичноста на срцевиот мускул, како долготрајна хипертензија, постојат индивидуални адаптации во однос на одредени патолошки состојби и ризици кои се случуваат и срцето се адаптира, има еден релативно долг или краток период на адаптација во текот на која може да се случи да се прошири мускулот. Или пак да се да остане со истиот волумен, меѓутоа да не може да одговори при зголемена потреба да се расшири, да прими поголем волумен на крв кој би учествувал во поголемиот минутен волумен. Бидејќи работата на срцето се изразува преку така наречен ударен волумен. При секоја контракција срцето треба да испумпа одредена количина на волумен. За да може да ја испумпа, треба да има сила, контрактилитет, која се случува кај едно здраво срце, која може да ја оствари едно здраво срце, и исто така и треба да го зголеми својот рецепторен волумен, така наречен диастолен волумен, кој не може да го оствари доколку срцето е круто. Значи постојат различни видови на оштетување на мускулот кои доведуваат на различни начини до слабење на срцевата функција. А што е со недостатокот на воздух, бидејќи знаеме дека е последица на акумулација на течности на белите дробови? Дали еден од овие сегменти е исто што може да го... Кога срцето не може да се, на пример, човек кога оди или има некаква физичка активност, не е во седечка положба, неговото срце треба да се прилагоди бидејќи мускулите работат и да им обезбеди поголем проток, поголем, да, за да направиме поголема разлика, доктор Маја, дали всушност имаме некакво си заболување со белите дробови, да речеме, или е сепак срцева слабост со недостатокот на кислород? Тоа лесно се расчистува во принцип. Значи, кога треба срцето да работи поинтензивно и да пумпа повеќе, треба и повеќе да се расшири и да прими. Без разлика дали е круто срце или расширено срце, неговиот капацитет е лимитиран и не може да го зголеми својот капацитет, својата резерва. Во таков случај застанува крв во периферните ткива. Ако е левото срце ослабено, левата комора, во тој случај заостанува крв во белодробната циркулација. Тоа дава симптоми на гушење, на отежното дишење, диспнеја. Во поизразени случаи може да даде и белодробен оток во дадени ургентни состојби, каде имаме акутно гушење, кардиална астма и така натака. Тоа е тој зароден стаза белодробна, ја викаме, или во медицинската терминологија, кога се насобира така наречена вода. Тоа не е вода, тоа е крв, која едноставно застанува во белодробната циркулација и постои на некој начин блок од тежното циркулирање на крвта од белодробната циркулација во левата предкомора,
кон левата комора, од понатаму во со намален кардиак аутпут, намален ударен волумен во целокупната циркулација. И луѓето се жалат на слабост. Пациентите кажуваат, не можам три чекора ќе направам, да, се гушам, за... не знам што ми е, да, или цела ноќ не сум спиел, бидејќи не можев да земам воздух. Тоа е она во врска со прашањето за околу кислородот. Да. И сега некој од оние симптоми кои што може да ги лоцираме, негде прочита дека имаме отечни зглобови, потреба од ноќно мокрење, зарем. Ноќно или дневно мокрење не е поделено како ноќно мокрење, а она во врска со потечените зглобови. Тоа се случува кога ќе ослаби десната комора на срцето и предкомората. Велиме во неј се притисокот е зголемен. Значи отекување на зглобовите, да, е проблем тоа со десната комора на срцето. Она што претходно го кажавме за белодробната циркулација и белодробната стаза, заради која настанува гушење, еквивалент на тоа е кога во десното срце настанува слабење и мускулот на десната комора не може адекватно да пумпа во белодробната циркулација, се проширува десната комора, ретроградно притисокот во десната предкомора и преку венската циркулација во црниот роб и низ целото тело, целата венска циркулација станува оптеретена. Скочните зглобови се гравитацијски најниската точка во нашето тело, која е постојано или најниска, и крвните садови, вените се изложени на поголем хидростатски притисок, заради што настанува, едноставно кажано, цедење на лимфа во скочните зглобови. И тоа е нешто што рутински, нели, се проверува при секој физикален преглед кога ќе дојде пациентот. Проверуваме дали има знаци за периферниот дом едеми, кои би ни укажале на десна срцева слабост. Меѓутоа, при тоа морам да кажам дека и други состојби, не само на собирање на крв заради слабост на десната комора, туку намалена концентрација на албумин, која се јавува при нефротски синдром, значи заболување на бубрезите, или намалена синтетска функција на црниот дроб, кога исто така имаме намалена синтеза на албумин, може да дојдат до појава на овие периферни отоци. Дали во случајот на отечени зглобови потребно да се намали течноста, да се зголемат диуретици, да речеме во овој случај? Секако, значи потребно е пред се да внимава пациентот на дневниот внес на сол, бидејќи солот е солта, натриум хлоридот, натриумот како ион во ионска форма. Има капацитет. Како нација, да, ние како кошто... нација, тоа е наше поднебје традиционално, бидејќи сме биле претежно земјоделско население, јасно, каде што имало многу работа на поле во услови со потење, нели, на сончева светлина и конзервирањето на продуктите, сирењето и кашкавалот пред се и туршијата во зимни услови представувала начин на презервирање на прехранбените продукти, меѓутоа и многу се губело во летно време. Она што денес не можеме да кажеме дека е типично за еден човек кој живее во урбана средина, а изложен на производи кои содржат огромна концентрација на сол, често пати кога во ординација ќе додат пациенти и разговараме со пациентите. Едно прашањето е дали користите сол? Не, не, не доставам сол. Меѓутоа на второто прашање дали користите маслинки, сирење, кашкавал, сето тоа што гуеме на масата како гозба, нели? Сувомеснати и така натака, бројот на продуктите на листата расте. Тоа значи дека се внесува храна која содржи концентрирана сол во себе, а таа сол ја врзува водата, нели? Тоа е фактички јонски раствор натриумот. И поентата е во давање на диуретици кои ја блокираат реабсорбцијата на ниво на бубрезите. Кои би ги препорачале? Во срцева слабост, кај нас е типично присутен фуросемидот, торасемите во Западна Европа, нели? Меѓутоа тоа се, да. И во услови кога имаме изразена срцева слабост, така наречена пулмонална хипертензија, која најчесто се случува кога левокоморната слабост се проширува на десното срце и оптеретува белодробната циркулација, лек кој е докажан со бројни студии и го подобрува квалитетот на животот и исходот при следење на пациентите, се тие така наречени минерал-кортикоидни антагонисти, лекови кои штедат калиум. Меѓутоа, на ниво на клетки,
превенираат поизразени нарушувања во белодробната циркулација. Одлично. Значи, фуросемид, луп диуретици и минерал кортикоиди антагонист. Да, апсолутно. Одлично. Само ќе поканиме сега во овој момент, мислам дека и да, добар вовед даваме со доктор Мајо, доколку сакате секако да си прашате, ние секако дека и следиме 20-25 минути сме на фреквенција на Телма, да се елаборираме на тема на срцева слабост, 30-76-67, линиите се отворени, така што ве очекуваме доколку имате прашања. Што друго како симптом можеме да да процениме, да речеме, а е поврзано со срцева слабо, да речеме губиток на апетит? Тоа е во изразена срцева слабост, кога имаме така наречена состојба на кахексија. Вообичаено, загубата на апетит не е еден од првите симптоми, туку замор, гушење, забрзана или неправилна срцева работа во одминатите нели стадиуми. Меѓутоа, морам да напоменам дека постојат бројни причини за срцевата слабост и тие се општо присутни, како што е покачениот, а не лекуван крвен притисок, диабетесот како изолиран фактор, кој најчесто го среќаваме кај пациенти со метаболен синдром заедно со покачениот крвен притисок. Меѓутоа, како изолиран фактор, нерегулираната гликемија, шекерната болест може да доведе до оштетување на крвните садови на срцето и кардиомиопатија. Значи, пациентот нема покачен крвен притисок, нема покачен холестерол, не е пушач, а сепак може да развие кардиомиопатија доколку неговата гликемија не е регулирана. Различни вродени или стекнати кардиомиопатии. Би требало да се превенира прво, односно да се анализира гликемијата како. Да. Да, значи тоа е едно исто така од честите прашања кои ги евалуираме, дали пациентот има скриен или еклатантен веќе манифестен диабет кој треба ригорозно да се третира, бидејќи гликемијата, односно состојбата на хипергликемија во организмот има поразителни ефекти на долги рокови кај кај секој пациент. Едно од симптомите исто така доктор Маја е забрзената срцева работа, односно или тахикардија популарно кај нас. Е сега при срцева слабост нели нашето срце се обидува да надокнади, да се компензира на некој начин баш така, со цел да го обезбеди истиот доток на крв како и претходно. Е сега која е проблематиката и дисбалансот тука да речеме при брз срцев ритам? Значи, постои поим така наречен минутен волумен на срцевата работа. Тој се состои од ударниот волумен, она што левата комора, па и десната комора, нели, го остварува во една контракција, а тоа во текот на една минута се множи со срцевата фреквенција. Не можејќи или пумпајќи половина од својот ударен волумен, конкретно е левата комора, бидејќи најчесто е таа засегната, процентуално е позастапена, компензира со зголемување на бројот на удари. Значи, тоа е компензаторен механизам кој патофизиолошки, практично, срцето се обидува да го искомпензира, да го надокнади оно што не може да го направи со една контракција. Меѓутоа, повторно, тоа е мал адаптативен процес, односно е патофизиолошки механизам кој на послизвесен период представува проблем за самото срце, бидејќи во текот на брзата срцева работа срцето нема време да се наполни. Фазата на диастола е скратена. И имате на пример пациент кој во седечка состојба има 120 фреквенција. Тоа нели не е нормално. При тоа, затоа што е седечка смирена, стабилна состојба на тоа ни е показател дека ние треба да направиме се што е можно со едукација на пациентот околу она нели што го правел околу регулирање, потребно да му го регулираме просто кажано притисокот, да му дадеме терапија која ќе го смири неговиот ритам, да дадеме доколку е потребно диуретска терапија, да му обезбедиме оптимални услови на срцето за неговата работа. Одлично, доктор Маја, ќе се продолжиме, ги имаме првите гледачи, ќе ги вклучиме, верувам дека прашањата ќе бидат и следните минути присутни. Така што да го поканиме, односно да го поздравиме првиот наш утрински пријател во Телма Мланта. Добро утро. Добро утро, господи, во програма сте, убав ден ви посакуваме. Дали се слушаме? Ало. Во програма сте, господи, дали се слушаме? Лимите се добри. Пред, убав ден, најпред. Ви благодарам, исто ви посакуваме со доктор Маја. Повелете. Поздрав, доктор Маја. Еве вака, имам блок на лева страна, на лева гранка на срце. И заради тоа, покрај другите лекови што ги пијам, пијам кардиопирин, 100. Е, сега, прашање ми е, најпрвин даден ми беше аспирин 100. Бидејќи имам проблем со желудникот со повраќање, од медицинско лице ми рекоа да го сменам дека било исто кардиопирин 100.
Е, сега тоа прашањето ми е дали е исто кардиоперинство или аспиринот, кој што ми беше од кардиолог препорачан. Заради повраќањето го со гастро лекар ми кажа, но ми е смени го на кардиоперин, заради да не повраќаш, бидејќи имам проблеми со желудникот. Тоа е и поздрав и убав ден. Ви благодарам. Малку технички меѓутоа да, го разбрав прашањето и благодарам на пациентката за нејзиното јавување. И одлично прашање меѓутоа. Да, да, ова е релативно практично прашање. Да. Блок на лева гранка најчесто е патолошка појава и треба да се утврди која е неговата причина, етиологија. Не мора да биде поврзана со срцева слабост, меѓутоа помалку или повеќе блокот на левата гранка може да предизвика несинхрона работа на деловите на левата комора, а тоа влијае на нејзината работа. Значи треба да се утврди етиологијата, причината за појавата на левата блокот на левата гранка, која може да биде резултат на оштетување, може да биде и селективно засегање на спроводниот систем на срцето во текот на некакви воспалителни процеси. Така да не мора да значи дека е нешто многу страшно, меѓутоа потребно е да се евалуира. Кардиоперинот и аспиринот 100 се истата генерика. Медикаментозна терапија. Иста генерика која се користи за превенција на тромботични настани и не се дава како примарна превенција, дури и кај диабетот. Не е докажано дека носи повеќе корист, а од друга страна е агресивна за желудникот, она што не знам сега пациентката дали затоа има и веројатно повраќање. Значи тоа може да е коинциденција во некаков акутен инфективен настан, да речеме труење или некаква надразба на желудникот, а може да е и причината од ерозивниот ефект на кардиопиринот. Така што нели мудро оцениме дали ќе воведеме аспирин. Аспиринот е битен во секундарната превенција на кардиоваскуларни заболувања, онаму каде што имаме докажани плаки, стентови, прележани мозочни или срцеви настани, значи кардиоваскуларна патологија веќе е етаблирана, докажана, во таков случај е несомнено потребна оваа превенција со кардиопирин, меѓутоа не и во приватна примарна превенција, бидејќи cost-benefit рациото не е оправдано. Сепак кардиопиринот, односно аспиринот 100, антитромботичната терапија има свој ризици. Јасно. И покрај придобивки си постати апсолутно, ризици. Така. Така што потребно е да се види дали е навистина потребен, доколку е потребен, а не може да го прима. Постати други лекови кои што можат да се, како втора линија, примена. Друга алтернатива постои, да, секако. Да, да. Значи потребно да се види дали пациентката има навистина индикација, потреба да го прима. А доколку има и не може да го прима, треба да се размислува за друга антитромботична терапија. Ние ќе секако освен тоа што ќе поканиме да видите со нас во Тилман Бланта, броевите секако од доктор Маја и здравствената установа Атикор може да ги добиете веднаш по завршување на денешната Тилман Бланта. Ги вклучуваме следните. Добро утро. Дали се слушаме? Ала. Добро утро, госпоѓо. Убав ден ви посакуваме. Добро утро. Поздрав до вас и ако ми дозволите, ја сакам две прашања. Слободно, сега, ваше време. Вака, за кратко ќе објаснам. Се работи за дете од 3-3,5 години. Пред 7-8 месеци доби тахикардија околу 290 до 300 пулс. На клиника го санираа, тоа остана на клиника, го санираа. Е, сега е со терапија на кордероне 1/4, еднаш дневно, и уште една терапија, јас сум баба, го заборавив името на лекот, прима по 1 милилитр сабајли и вечер. Во мирна состојба, пулсот е 100-120, а кога е активен, а е многу хиперактивно е детето, има пулси до 130. На мирна состојба, на вечера, седнува да вечера и се качува 180. Возраста, како рековте, 3,5 годишно вашето внуче, така? 3,5 годишно. Одлично, бидете на линија ако нешто има и дополнително доктор Маја да ве праша. Така, ќе бидам на линија и уште едно прашање, за да не ме прекинете. Да, јас имам миксом на лева предкомора. Што значи тоа? Правам редовни терапии, немам измени, не се зголемува, не се намалува. Што значи тоа? Без терапија сум. Благодарам, ќе ве сослушам и на линија сум. Да, ви благодарам и на вас. Ова се параметрите кои што ги споменавте дека човек веќе има сериозно, за жал, може би, нарушување. Со оглед на тоа, ако сте во мирна состојба, рековте дека 100...
Значи, прашањето се однесува на педиатриски пациент од 3,5 годишна возраст и немам, значи, не е етички јас да одговорам на ова прашање. И потребни се дополнителни информации во врска со тоа. Значи, мегутоа да речеме, да доктор Маја, за оваа возраст, знам дека вие, повеќе вие возрастната популација, мегутоа дали за оваа возраст е соодветно, да речеме, пулсот да е до 180? 180 за, и за детска возраст не е соодветно. Мегутоа, примарно, оној пристап на тахикардија од 290 до 300 треба да се... Треба дополнителни информации. Дали се работи за конгенитални аритмии кои што се од... вродени аритмии, кога имаме шорткат, фактички, аксесарен пат, реентри, така да речени тахикардии, кои во суштина се решаваат интервентно со електрофизиолошка процедура, така наречена високофреквентна аблација на тој аксесорен пат, кој има свој механизам. Нели се вклучува ненадејно и карактеристиките на таа состојба се да настане една аритмија со таква фреквенција. Значи, тоа е во однос на можните причини за... Кој што би, да, значи, би биле причини, може би, за детенцата? Точно. Во однос на терапијата, значи, повеќе спекулации се околу ова прашање. И оно што е побитно во суштина е дали детето има некакво заболување на срцевиот мускул. Значи, не проблем изолиран на спроводниот систем на срцето со овој аксесорен пат, туку дали се работи за некаква кардиомиопатија која е основа на оваа аритмија. Така, во секој случај, ова прашање треба да го одговорат педиатрите. Да. Што се однесува до незиниот проблем, миксомна лева предкомора. Да, миксомна лева предкомора е тумор на срцевата предкомора, кој во даден момент ќе биде потребно да се тргне, значи хирушки да се отстрани. Она што е проблем е што тој ја ремети, погоремети полнењето на левата комора и може да доведе до акутен блок во тоа полнење на левата комора и функција на левата комора. Честа појава, доктор Маја, миксома? Не, релативно ретка појава во однос на процентите. Еден од најчест тумор на срцев тумор е, меѓутоа, како патологија, не се среќава толку често. Меѓутоа, постои сепак лекувањето е како? А лекувањето е хирушко. Значи, потребно значи, да се сепак отстрани од левата предкомора, за да не го компрометира полнењето, бидејќи тоа има тенденција да расте. Тоа сакам да кажам, значи, пациентката е следена. Да, пациентката е следена и тоа е тумор кој може да се дисеминира, да метастазира. Доколку така, се отстрани, да речеме, преко хирушки зафат, не дај Боже, повторно може да се врати или? Самиот миксом. Ретко, да. Повторно да се индицира, да речеме, меѓутоа не. Го препорачувате сепак хирушки. Да, хирушко да отстранување во нашата пракса сме имале неколку, два. Досега. Да, во нашата ординација, инаку во текот на мојата едукација на клиниката за кардиологија. Да, да. Меѓутоа, значи тоа е најчест тумор на срцето, најчест срцев тумор кој може да доведе до акутни компликации со нарушување на работата на срцето, значи да настане стеноза на митралното устие, кој што може да доеде до акутен пулмонален едем. Меѓутоа, исто така, туморот може да метастазира, така да потребно е да се отстрани хирушки. Доколку е на вистина, нели, докажан миксом. Јасно. Предпоставам дека туморот не е биоптиран, туку според неговите ултрасонографски карактеристики е дефиниран како тумор на левата предкомора. Инаку диференцијално дијагностички доаѓа во предвид тромб на. Меѓутоа имаат различни карактеристики кога ги набљудуваме на ехо. Јасно. Одлично. Се надам дека и гледачката е задоволна од исцрпниот одговор. За дополнително повторно ќе потсетиме, телефонските броеви ги превземате од утринската редакција. Добро утро за следниот. Добро утро. Добро утро, господи, убав ден и вам. Повелете. Имам прашање до докторката. Секако. Во врска со настанување на акутна левострана слабост, а резултат на тоа беше белодробен едем. Пациентот пред десетина дена пред да се случи тоа беше на кардиологија. Мене ме интересира кој беше начинот, со која метода можеше да се види, да се предвиди дека ќе настане акутна левострана слабост и белодробен едем. Дали може дополнително? Имаше ли начин кај пациент кој што доаѓаше редовно на контроли на 6 месеци, пиеше фуросемид секој ден, бипресо од 5 милиграми и кардиопирин плюс терапија за притисок регулиран, ЕНАП и диабетичар беше. Значи, кој беше начинот, методите ме интересираат,
за да може да се види дека пациентот има левострана слабост и ќе настане белодробен едем, кој што за жал не го преживеа. Зошто бил пациентот на клиниката за кардиологија? Дали бил на рутински преглед или бил хоспитализиран? Се надам дека го слушнате прашањето? Пациентот не беше хоспитализиран, пациентот доаѓаше на контроли. Тоа беше контрола, редовна на 6 месеци што одеше. Терапијата наназад сите 6 месеци беше иста. Наназад година, две, три, иста. Дали, се доктор Маја ќе ви постави прашање. Дали бил опериран, дали бил стентиран, дали била докажана срцева слабост? Колку години бил диабетичар? Диабетичар 30 години, со така. Инсулин. Возраст на пациентот? 76 години. Така. Никаква индикација немаше, никаков показател немаше предходниот ден пред да се случи тоа утро, белодробниот еден, дека нешто ќе се случи такво драматично. Дали, а 10 дена пред тоа бевме на кардиологија на контрола. А дали пациентот бил настинат, имал некаква акутна инфективна состојба? Не. Дали имал во моментот покачен крвен притисок? Не. Како е поставена дијагнозата дека се случил белодробен едем? Беше однесен потоа во болница? Не, дојде брза помош. Так. Добро, ви благодарам за прашањето и генерално вака што би можеле да дадеме и така како едно пояснување, доктор Маја. Значи, белодробниот едем, дали бил белодробен едем, во принцип дијагнозата значи, е повторно спекулативна, да се постави со слушалка. Затоа ги поставивте сепак прашањето. Да, можно е, јас не ја исклучувам таа можност. Меѓутоа, доколку предпоставиме дека се работело за нешто што се случило со срцето и добило до белодробен едем, или пак нешто што се случило со срцето, а не било белодробен едем, бидејќи тоа треба да се вештачи со аутопсија, во принцип, кои се причини за срцева смрт, за точно да се знае која е причината, бидејќи може да се случи и аритмија некаква или мозочен настан. Значи, потребно е такво изследување. А кај пациент кој има одмината возраст е долгогодишен диабетичар, во секој случај треба да се направи... Веке... Да, значи тука имаме очекување дека настанува, имаме оправдано очекување дека има лезија на крвните садови и тоа вообичаено повеќе садовна болест очекуваме кај ова високоризична популација на пациенти, кај кој е необходно изследување со ултрасонографија редовна, ригорозно лекување на крвниот притисок и тестови за докажување на плодноста на крвните садови. Бидејќи очекуваме дека во мирување пациентот може би нема симптоми, или пак оваа популација возрастна, многу често се случува да имаат автономна невропатија. Тоа значи дека сигналот за болка е оштетен. Нервните садови не праќа сигнал воопшто дека има некакво заболување. Дека постои болка. Тоа се така наречени неми, silent инфаркти, кои се типични за популација која е возрастна, каде што се случува оштетување на нервите, особено диабетичарска популација, кај алкохоличари, кај луѓе кои примаат лекови кои ги оштетуваат. Меѓутоа, особено кај диабетичари, размислуваме дека прашањето дали чувствувате градна болка при физички напор или во мирување за стратификација, значи за дополнително информирање на болката, имаме во предвид дека и доколку не ни одговорат позитивно, дека кај нив не е исклучен ризикот дека ќе се случи некаков кардиоваскуларен настан, немфаркт, да. Бидејќи споменавте дека и возраста си има и тоа каква главна улога, меѓутоа дали може да се случи кај млада возраст? Редко. Редко. Значи кај млада возраст редко, меѓутоа она што како информација при рутински преглед на пациентите може да ни послужи дали нивниот автономен нервен систем функционира, се неколку тестови, тоа е при ЕКГ земање, при правање на ЕКГ да земат длабоко воздух и таа варијација во фреквенцијата на срцето која е регулирана од автономниот нервен систем треба да се прикаже како зачувана или незачувана. Исто така и маневри при мерење на крвниот притисок. Значи овој пациент бил пациент со за жал бил пациент со висок ризик и потребно е и покрај тоа што не поставил проверка на неговата циркулација. Значи дали неговите крвни садови ехо се разбира да се види мускулот на срцето како работи, дали има знаци за срцева слабост која може да биде сосочувана
ежекциона фракција или со намалена ежекциона фракција, значи дали е срцето проширено, има намален контрактилитет или не се растега доволно, на што на почетокот на споменавте, да. Го споменавме, па може да доведе тоа намалено растегнување до да биде основа за тој белодробен едем, а може да се случи и инфаркт. Mm-hmm. Може да биде и незасегната една од големите артерии на крвните садови на срцето, туку да има така наречена микровесел, микроваскулар дизиз, значи болест на малите крвни садови, mm-hmm. оние гранчиња кои пенетрираат, навлегуваат длабоко во мускулот, и имаме дифузна кардиомиопатија која е основа за развој на аритмии. Mm-hmm. Особено вентрикуларни, коморни пореметувања во ритмот на работата на срцето. Доктор Маја, верувам дека денес сите уживаме во вашите совети. Да ги вклучиме и следните. Добро утро! Добро утро! Добро утро, господине! Убав ден и вам! Победете! Добар ден! Стофи, може да е добар ден за вам, овде прилет. Позрав, доктор. Да прашам докторката, колка се ризикува од оштетување на срцето, мислам, при спијањето имам слип апнеја, ова што е обструктивна, со губење на воздух од неколку секунди. Можам да кажам дека имам 50 години и обем на врато мерев 45. 50 години, така рековте, господине? 53. Дали има покачена телесна тежина? И дали е пушач? Да, покачена, значи вратот ми е 45 сантиметри обем. Така. Да, само да прашаме, доктор Маја, дали сте пушач? Не. Не. Хипертоничар? Хипертоничар? Не слушнав, извинете. Со покачен крвен притисок. Дали сте со хипертензија, да, со покачен... Да, да, да. И со... Па притисок, ако го регулирам со некапчина, ми е 140, со 95, така. Добро. Так, тоа не е регулиран притисок. Не е регулиран притисок, да, ова со терапија. Получен од вас. Да, значи, ви благодарам за јавувањето. Благодарност. Како пациент, нели покрај препишаната терапија, која се надевам дека е адекватна терапија, сликата на овој пациент ни покажува дека лековите не се семоќни, за жал. Јасно. Значи треба да вишокот на телесна тежина секако е ризик фактор. Меѓутоа на примарното прашање дали слип апнејата е ризик за срцево заболување, апсолутно се препознава како ризик за срцево заболување, за срцева слабост. Бидејќи она што се случува за време на слип апнеја е да всушност тонусот на мускулатурата, особено кај обезни пациенти, каде што имаме од надвор зголемен притисок, мускулатурата нормално се релаксира. Значи настанува краткотрајна обструкција, меѓутоа репетитивна и по стотици пати во текот, нели колку пати имаме респирации, инспирации, експирации, се случува блокирање на доводот на кислород во трахејата, во дишните патишта, и во текот на тоа време се случуваат епизоди на хипоксија и пореметување на ацидобазната хомеостаза на крвта. Нашата крв има тесно регулиран распон на електролити и на pH. pH е всушност закиселеността на нашата крв, која што е слабо базна. Овие пореметувања доведуваат до основа за фактички до хипоксија и на самото срце, значи до влошена довлошен квалитет на крвта која го обскрбува срцето, а исто така представува и основа за развој на аритмии. Така што примарно треба да се лекува вишокот на телесна тежина и апсолутно притисокот, да се зголеми нивото на физичка активност, а во меѓувреме да се посети професионалец за справување со слип апнејата, која нели се користат маски со позитивен притисок во текот на ноќта. Ја верувам дека гојазноста и хипертензијата доколку ги регулираме. Да, ја во меѓувреме потребно да се третира слип апнејата, да не се дозволи пациентот да има периоди кога ќе биде изложен на негативните ефекти на слип апнејата, а паралелно симултано да се третира гојазноста, притисокот, да се зголеми нивото на физичка активност, да се провери ризикот за скриен или манифестен диабет. И така натаму. Значи дека промена на начинот на живот. Да кажам, значи, уште од сега да не се веќе повикуваме на времето пред нас, туку веднаш да се преземат чекорите. Апсолутно. Значи ова е состојба која, како што кажав на почетокот, болестите настануваат тивко. Јасно. Секојдневно. Треба да се донесе одлука и да се нели да се секоја болест на некој начин, како што била за хипертензијата тиво кубиец, ја велам дека не дај Боже, секоја болест би требало нели да се лоцираме, а верувам дека се со советите денес. Токму така. Да. Ке се лоцираме можеби некакви симптоми. Се надам дека ќе научиме нешто и денес од оваа телмамбуланта, доктор Маја. Ајде да го вклучиме и следни. Добро утро. Ало, добро утро. Добро утро, господјо. Убав ден и вам. Повелете. Да ја прашам докторката, на 65 години возраст сум. Имам аритмија и хернија, кила на желудникот. Добро. Притисок немам, ама живеам сама, понекогаш ќе го качам.
слабо се движам. Имам малко покачена телесна тежина, пошто немам равнотежа, имам миниер и тинитус во ушите, немам стабилност, затоа повеќе сум натре. Пијам блоксан и кога ќе го мерам притисокот, немам притисок, навечер пијам енап. Пијам блоксан, ама... Од колку милиграма? Од колку милиграма, господи? Од 5 милиграма, блоксан од 100 по четврт саба или четврт навечер. Колку време и каков тип на аритмија? Колку време и каков тип на аритмија? Па не знам, доктор, тега бе пред месец дена ми рече некои цистолити имаш нешто. Екстрасистоли? Екстрасистоли, да. Ама дали хернијата од желудникот ми прави проблем нешто и така дека сум сама, имам изгубено брат, мајка, татко? Од што? Па брат ми почина. Од што? Од меланом. Така, дали има срцеви заболувања во семејството? Не, не. Така. Добро. Немаме, немаме. Татко ми се шлогираше по брат ми, мајка ми 2 години од тромбоза беше, исто со миниер. И така, седејки се сложи, си почина и јас се остана сама. Е, сега имам како во депресија, паѓам по тој минер, што немам рамнотежа да излезам да одам. Не можам, ми бучат ушите и почне срцето да ми бие и кој ќе го мерам притисокот ми е добар, а пулсот ми оди понекогаш и до 120, до 90, со 5, така нешто, 9 со... Така, ви благодарам, господи. Потребно е изследување во секој случај да се направи. Затоа прашавте да, во семејството може дали би да... Дали е направена ехокардиографија во скоро време, во последните 6 месеци или една година? Дали се уште имаме гледачката на линија? Значи, веројатно се исклучи, да. Потребно е изследување на оваа состојба. Ќе почнеме од првиот симптом кој пациентката го кажа. Тоа е дека докторот ја рекол дека има екстрасистоли. Тоа е односно кила на желудник? И кила на желудник, така? Хернија. Може да се доведат екстрасистолите со хиаталната хернија, кога желудникот непосредно преку диафрагмата го дразни срцето и може да предизвика така наречен вентрикуларен ектопичен ритм. Меѓутоа, пред да го прогласиме тоа дека е причина, потребно е да ги разгледаме, да ги следиме тие екстрасистоли, да се направи ехокардиографски преглед, да се види состојбата на срцето, бидејќи пациентката има возраст, има притисок, дали е тој притисок регулиран, да се видат придружните ризик фактори и да се направи евалуација на тоа пореметување на ритмот. Во најголем процент екстрасистолите кај здравите срца се една релативно нормална појава, доколку се во мал процент, под 1%. И здравите луѓе ги имаат, тие се грешки во чекори во работата на срцето, значи од комората или од предкомората. Меѓутоа, може да бидат и дел од одредена патологија. Значи, од исхемична срцева болест, од хипертрофирани ѕидови на срцето, од електролитен дисбаланс, може да бидат вродени конгенитални нарушувања на срцевиот ритм, кои вообичаено се јавуваат кај помладата, значи би ги очекувале во порана возраст. Така што потребно е да се процени и доколку и не се поврзани директно со исхемична срцева болест, овие екстрасистоли, меѓутоа се упорни и има тенденција да го преземат, водството се многу чести, се во парови се јавуваат или како бигеминија, тригеминија, секоја втора или трета екстрасистола, тоа се прави со холтер ЕКГ евалуација 24 часовен. Значи, потребно да се наблюдува со да се наблюдуваат, да. Блоксанот е лек кој ги решава екстрасистолите, ги решава релативен поим, меѓутоа ние не сакаме да ги супримираме, туку сакаме да знаеме која е нелинимната причина. Јасно. Мениерот е, ако е мениер, е периферно вертиго, односно пароксизмално бенигно вертиго, надразнување на вертебровестибуларниот апарат, кој може да ги онеспособи, за жал, да им го смали квалитетот на животот на пациентите, бидејќи едноставно не им дава слобода да имаат активен живот. Јасно. Треба да се расчисти дали на вистина е миниер или се работи за спондилоза, надразнетост, отолити во вестибуларниот апарат и тие се третираат, значи со одредена терапија. Исто така треба да се расчисти миниерот дали е нерегулиран крвен притисок кој може да се манифестира како
како вртоглавица. Така што потребно е да се направат иницијални интернистички прегледи и пациентката да се стимулира, да се едуцира, да го нели да го решава покачениот крвен притисок, на прекумерна тежина што ја кажа. Јасно, јас верувам дека сите сме со некаква мака во животот, меѓутоа нели мораме да седеме пред извици додека нели сме тука на оваа планета да можеме да си помогнеме себе. Сега верувам дека денес од корист беа сите ваши информации, толку многу прашања имав, меѓутоа благодарност ким патиме на гледачите, бидејќи тие беа некако индикатори кои што ни потикнаа многу поинтересни прашања. Ја отворија буквално темата, доктор Маја, за срцевата слабост. Само за крај, во 30 секунди ме интересира лекови за срцева слабост и како може, например, со тек на време да си помогнеме ние самите во овој случај. Кога веќе имаме диагностици, значи можеме да си помогнеме со тоа што ќе превенираме појава на срцева слабост, а кога веќе е настаната, потребно да се прилагоди начинот на живење. Тоа ќе каже дека пациентите треба да во стабилна состојба треба да ги извршуваат сите нормални, вообичаени и умерени физички активности до граница на комфорт, редовно да земат својата терапија која се состои од одредени класи на лекови како АЦЕ инхибитори, ангиотензин конвертирачки ензими, бета блокатори кои ние ги споменавме, меѓутоа се исклучително важни во стабилизирање на состојбата и превенирање на влошување на таа срцева ремоделација која настанува кај веќе етаблирана повреда на срцето како кардиомиопатија, инфаркт и така натаму, она што претходно го споменавме. Значи тоа е што се однесува до медикаментозната терапија. Тука се и диуретиците исто така. Меѓутоа во терминалните стадиуми, значи се практикува во светот, па и кај нас, срцева трансплантација во светот, така и нас веќе се имплантирани две така наречени left ventricular assist device, тоа се девайси, значи апарати кои ја преземаат функцијата на левата комора. И исто така како посебен пристап во лекување на срцевата слабост, онаму каде што имаме можност и потреба, се применува ресинхронизациона терапија на срцето, каде што со селекција на посебни пациенти се овозможува синхронизирање на работата на делови од левата комора, левата и десната комора со поставување на така наречени пейсмейкери. Одлично, доктор Маја, не знаете колку уживав, знам дека гледачите особено изминати 50 минути се едуцира, повторно ќе кажам преку вашите совети. Верувам дека оваа тема навистина ќе се ја продолжиме во текот на годината. Едноставно убаво кажавте, тема која што има премногу прашања и премногу одговори, мене уште поголемо задоволство ми беше денес. Се гледаме за кусо време. Поздрав до целиот тим во Здравствената установа Атикор. Таму може да ве лоцираат секако и преку социјалните медиуми денес. Меѓутоа, еве, доколку сакате и по-безболно, не имате нас како екипа, па можете секако броја да го превземете и од утринската редакција. Благодарности вам за уште едно заедничко дизајнирано и креативно издание на Телма Амбуланта. Останувате на фреквенција на Телма Телевизија. Со доктор Маја се дружиме во некоја следна прилика.